главна тема всушност ќе не биде овој роман кој што го држам во мојата рака. Насловот е "Се гледаме во август" од авторот Маркес. Овој роман беше објавен пред неколку дена, односно на 6 март, на денот на самиот роденден на овој автор, и беше објавен во повеќе од 30 земји во светот, вклучително и во нашата земја. Околу оваа интересна тема, ово утро заедно со мене Ана Несторовска-Саздовска. Добро утро и добро дојдовте во нашето утренство. Добро утро, Марија. Поздрав до гледачите, поздрав до сите љубители на пишаниот збор. Што е она автентично за самата светска премиера на која се приклучи Македонија? Така, како што спомена ти, значи на 6 март, на денот на раѓањето на Маркес, 10 години по неговата смрт, се објавува првиот, односно последниот роман од Маркес, кој што го пишувал пред својата смрт. Роман кој што се карактеризира како изгубениот роман на Маркес. Издавачката куќа Арс Ламина се приклучи на издавачите од цел свет кои што одлучија да го објават. Го имаме на македонски јазик, објавен и веќе во продажба за читателите. Романот може би бил непланирано објавен, односно самиот Маркес кога го пишувал веќе во последните години од животот, кога се борел со деменција и кога бил при крај со своите сили, не бил задоволен од тоа што излегло и дури им посчил на своите синови да го уништат. Меѓутоа тие одлучиле дека читателите заслужуваа да го добијат овој подарок, последен подарок од Маркес, со тоа благодарение на издавачката куќа Арс Ламина и македонските читатели го имаат овој подарок. Колку имаме заинтересираност за овој подарок во овие неколку дена? Па искрено голем е интересот меѓу сите љубители преца на Маркес, меѓу сите што сакаат современи класици, што читаат, значи романот се чита искрено во еден здив. Доста е возбудлив, интересен, следи една необична приказна во која што може да се препознаат многумина, приказна за страста, за љубовта, за себеоткривањето. Едноставно, кога ќе ја фатите книгата, не може да оставите до крај. Каде може да се здобиеме поточно со овој роман? Романот е достапен веќе во сите книжарници на Литература МК, онлайн може да се нарача на сајтот Литература МК и наскоро ќе биде достапен во сите поголеми книжарници, заедно со сите останати изданија кои што издавачката куќа Арс Ламина ги објави од големиот опус на Маркес, меѓу кои би ги споменала 100 години самотија, на полковникот нема кој да му пишува и веќе имаме позади нас на полиците, Есента на патриархот, Љубов во време на колера, доста популарна книга. Значи имаме досега објавено 8 наслови, ова е 9-тиот наслов и верувам дека ќе се заокружи една убава библиотека домашна со сите овие изданија. Сакам нешто да напоменам и за авторот, кој всушност се смета за автор, кој е еден од најзначајните прозаисти на 20 век. Да, веќе добро знаат и самите гледачи дека Габриел Гарсија Маркес е еден од најзначајните книжевници на 20 век, Нобеловец. Во 1982 година ја доби Нобеловата награда за литература, односно за неговото творештво. Познат, да речеме, се популаризира и стана многу препознатливо име со 100 години самотија. Книгата е доста, се чита и во нашата земја доста, значи е култна книга по мене. И тоа е еден од луѓето кои што ставија голем печат во книжевноста, влијаеше врз следни генерации, така да неговите дела се веќе класици, современи класици секако, и го одбележуваат го одбележуваат минатиот век со својата уникатност и својата, да речеме, голема вивидност, живописни описи, магичен начин објаснување на приказните. Иако веќе напоменавте за каков роман станува збор, уште еднаш ќе потпрашам, за кои луѓе поточно се препорачува? Дали може би за тинејџери? Па ова е вака согледно тоа што главниот лик е една 45 годишна жена, веќе влегува во зрели години, жена која што решава да го на некој начин смени својот живот, влегувајќи во мрачни авантури. Така да, овој може би е за една посредна генерација, меѓутоа и младите читатели што сакаат да се запознаат со творештвото на Маркес би им ја препорачала книгата. Главниот лик е Ана Магдалена Бах, која што секоја година на 16 август оди на еден остров, каде што е закопана незината мајка, да одаде почит, да однесе цвеќе, и таму останува една вечер во која што
во која што се пронаоѓа или себе реоткрива на поинаков начин. Ја пронаоѓа страста, се пронаоѓа себе си во едно друго светло, се чувствува слободна и потоа се враќа нормално во својот секојдневен живот. Меѓутоа, таа буквално живее за таа една ног која ќе отиде на островот, што ќе се случи на крај, ќе видите, има неочекуван пресврт. Меѓутоа, верувам дека ќе биде задоволни читателите. Верувам и јас, со оглед на тоа дека ова нешто кое што не го откривте интересно, односно интересна тематика. Ова всушност, овој роман ни беше главната тема, но секако ќе ве прашам за кои други книги, романи има најмногу интерес во овој период и секако кои се новитети кај вас? А така, издавачката куќа, освен тоа што нели ги објавува светските книжевни класици, актуелните изданија од светската книжевност, доста посветуваме внимание на домашната и на домашните автори и домашното издаваштво. Изминатиот период имавме неколку промоции на домашни автори, се планираат допрва и други изданија. Еве би ги споменала девојката што ја наслика смртта, Железно небо од Маријан Георгиевски, првата детска книга за деца на поетот Никола Маџиров, Рокчето, која што беше крајот на јануари промовирана во Скопје, наскоро ќе има и промоција во Струмица, тој од Струмица. Шарените ириси, сликовницата и костумот во Македонија, тоа се наслови кои што збогатуваат одредени сегменти од нашата книжевност. Со оваа намера ние продолжуваме, распишувајќи го 6-тиот конкурс на нашата веќе препознатлива награда Пегас. Издавачката куќа Арсламина ги очекува ракописите на сите оние кои што имаат спремени романи или кои што ги пишуваат, а не се објавени. Значи, наградата е за најдобар необјавен роман. Конкурсот е активен до 1 јули. Се надевам дека ќе ги избереме и ќе стигнат навистина квалитетни наслови, затоа што до сега изминатите изданија се покажаа дека има уште многу добри нови автори и веќе етаблирани автори кои што сакаат да напишат нешто ново и кои што пишуваат и творат постојано. Само за мал приказ дека тие романи не само што добиваат признание од жирито на Пегас и од публиката, меѓутоа и добиваат и понатамошен живот и во другите престижни награди. Денеска го очекуваме изборот на роман на годината во тесна конкуренција, еден од победниците на Пегас, Зелениот дворец од Сибо. Стискаме палци дека можеби ќе добие наградата, но и да не. За нас е голем успех што влегува меѓу 5 најдобри романи за 2023 година. Се надеваме дека и новите добитници и новите автори ќе бидат препознаени и од критиката, и од жиријата, секако од медиумите, меѓутоа пред се од читателите. Навистина станува збор за успех без разлика на се. Имате дефинитивно што да кажете, не кажавте интересни работи, а се разбира ќе дојдеме повторно да слушнеме и други интересни факти. Ви благодарам многу. Благодарам за поканата и за поддршката.